СДСМ во парламентот беше против законот за амнестија, но СДСМ на седница на влада беше за законот на амнестија. Така што јас мислам дека треба сега да го прашате кој е СДСМ е за што, бидејќи се збунети граѓаните. Не можат да ја разберат пораката. Димитар Ковачевски, Оливер Спасовски, Бојан Маричич и останатите на владина седница гласаат за законот за амнестија. А Јован Митревски, како се викаше од Струга, координаторот, и останатите во парламент гласаа против. И сега која порака на СДСМ граѓаните треба да ја коментираат. Но она што е важно е што ВМРО-ДПМНЕ има јасен став. И ВМРО-ДПМНЕ е апсолутно против да бидат ослободени криминалци кои што денеска се наоѓаат во затворите низ Македонија. Дали некои политичари превземаат обврски во комуникација со тие криминалци, па сега не можат да испорачат, тоа е друга работа. ВМРО-ДПМНЕ има јасен став. Криминалците треба да бидат позади решетките, а не слободни граѓани. Така што позицијата на ВМРО-ДПМНЕ е јасна и непроменета.